По вчерашната полициска акција во градот под Марковите кули, а по петмесечно следење, денеска се уапсени 6 лица на возраст од 31 до 41 година. Осомничени се за недозволена продажба на разни видови дрога. Од полицијата информираат дека освен што е приведена шестчлената група, вчера бил извршен и претрес на 16 локации, при што биле одземени 3 возила, џип, мобилни телефони, пари и дрога. Во вчерашните приведени нема полициски службеник, но како што реков, имаме веќе и обезбедено докази за инволвираност, односно поврзаност на полициски службеници со овие криминални структури и се разбира дека во наредниот период ќе работиме на тоа да има кривична одговорност за нив. Апсењето на осомничените, помеѓу кои има собственици и менаџери на познати угостителски локали, а кои биле помагани од полициски службеници, наместо да ги смири, како дополнително да ги вознемири прилепчани, бидејќи ова е проблем за кој во Прилеп веќе долго време гласно се молчи. Јас сум сигурна и убедена дека луѓето, односно полицијата, ги познава кои се тие луѓе, ама пошто тие наркодилерите има многу јака позадина зад нив, многу луѓе што ги држа, ги крепа. Мислам дека тоа е време што е премногу време поминато, со оглед на тоа дека тие ги знаат кои се тие, и чисто сумњам дека ќе бидат приведени сите. Како и за сите работи кои што не се случува, за жал, во држава, ова е само еден популизам, а реалност во сузбивање на тие работи кои што ги имаме, за жал, и низ градот, и ги знаеме, граѓаните ги чувствуваат, гол популизам само. Не требало толку да се чека, затоа што не знам искрено, ама ете, мешани биле големи бизнисмени, значи имало полицајци, така да можно и да е политички. Секој втор граѓанин во градов од владава популација, значи моја генерација е личност која што зема дали марихуана, дали други наркотични средства. Инаку, низ Прилепската чаршија, уште од вчера на големо кружат и шпекулациите дека вчерашните апсења биле некакво расчистување на сметки помеѓу луѓе кои биле блиски со актуелната власт.